Не секоја тишина значи дека ништо не се случува. Понекогаш токму во моментите кога ви се чини дека животот стои во место, се создаваат најголемите промени. Ако денес ја слушате оваа порака, може би е време да престанете да мислите дека сте заборавени. Во последниот период многу нешта не се движеа со брзината што ја посакувавте. Чекавте одговор, чекавте знак, чекавте некој конечно да ја препознае вашата вредност. Но додека погледот ви беше насочен кон нешто што недостасува, животот тивко подготвуваше нешто што се уште не сте можеле да го видите. Универзумот сака да знаете дека не секое доцнење е одбивање. Некои работи доаѓаат подоцна, затоа што мора да ве пронајдат во вистинскиот момент. Да се случиле порано, може би немаше да бидете подготвени да ги прифатите. Постои товар што го носите подолго отколку што признавате. Може би никому не зборувате за тоа. Однадвор изгледате смирено, но во себе често се прашувате дали на вистина сте на вистинскиот пат. И тоа прашање ја почне полека да исчезнува. Не затоа што некој ќе ви ги даде сите одговори, туку затоа што самите ќе почувствувате дека повторно почнувате да си верувате. И наскоро ќе се појави можност што на почетокот ќе изгледа сосема обична. Немојте веднаш да ја отурнете само затоа што не личи на нешто големо. Животот ретко ги најавува најважните пресврти со голема врева. Често доаѓаат тивко, речиси незабележливо. Има уште нешто што универзумот сака да ви го каже. Престанете да се споредувате со луѓето околу вас. Некој може би стигнал до својата цел побрзо, но тоа не значи дека вашиот пат е погрешен. Вие никогаш не сте биле создадени да живеете тук живот. Она што е наменато за вас ќе дојде во време што е вистинско токму за вас. И во наредниот период ќе почнете да чувствувате повеќе мир отколку притисок. Ќе сватите дека не мора постојано да брзате за да успеете. Понекогаш токму мирниот чекор ве носи подалеку од непрекинатото трчање. Можно и повторно да се појави личност од минатото или некој разговор што мислевте дека одамна е завршен. Не гледајте на тоа како на чекор назад. Понекогаш животот не враќа на некое место само за конечно да можеме да го затвориме тоа поглавје со мир, а не со жалење. И не заборавајте на една ваша желба. Она што може би престанавте гласно да ја кажувате, затоа што се плашевте повторно да не се разочарате. Универзумот не ја заборавил. Некои соништа бараат повеќе време, затоа што градат нешто што ќе трае долго. Ако во следниот период почувствувате потреба да промените нешто во секојдневието, послушајте го тој внатрешен глас. Дури и мала промена може да отвори врата кон можности што досега не сте ги забележувале. Запомнете, не сте задоцниле, не сте изгубиле, не сте пропуштиле се што било важно. Вие сте токму таму каде што треба да бидете за да го направите следниот чекор. И може би токму ова е пораката што најмногу требаше да ја слушнете денес. Она што со трпение го градите долго време, наскоро ќе почне да ви возвраќа. Верувајте му на процесот. Не мора да знаете како ќе се случи се. Доволно е секој ден да направите по еден искрен чекор напред. Понекогаш токму најтивките денови се почеток на најголемите животни пресврти. Ви благодарам. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лайк, претплатете се на каналот за повеќе видеа и секое добро до наредно слушање.